Под мотото Едно небо за сите деца и годинава по 20-ти јубилеен пат Детската амбасада за сите деца во светот го организираше божитниот ручек за над 500 дечиња од различни социјални категории, кои што дојдоа во Прилеп од цела Македонија, за да го прослават Христовото раѓање. Пораката на оваа манифестација е децата да се почитуваат помеѓу себе, да нема дискриминација и насилна комуникација, да преовладува толеранцијата и сите ние заеднички да придонесеме кон градење на подобро општество. Среќни сме, како што можете да видите, еуфоријата расте и сакам да упатам честитка на македонската јавност за мир и благосостојба. Христос се роди. Настанот секоја година е поддржан од општина Прилеп и од Македонската православна црква, од каде епископот Велички Никола истакна дека ние како возрастни треба да побараме прошка од децата затоа што сме создале свет кој што не е подобен за нив и тоа треба што побрзо да се коригира. Да правиме секој од нас најпрво преку личното преобразување, да придонесеме овој свет кој што ќе го оставиме на овие идни генерации, да навистина да биде подобар, со помалку зло, со поголемо боголюбие и човеколюбие. Се надевам дека ваквата детска радост ќе одбележи оваа 2026 година и во име на Христовото раѓање и во Македонија би се случувале се повеќе и повеќе раѓања, за да може оваа традиција да се пренесе на овие генерации, за да може да се одржува низ вековите кои што доаѓаат. Дечињата присутни на настанот истакнаа дека нивните желби се да има еднаквост, љубов и толеранција помеѓу сите. Сите деца да бидат прифатени, да бидат со исти права. Посакувам на сите љубов и среќа. Никој дете да не биде отфрлено од другите, сите да има исти права и среќен Божик на сите. И целта на овој божичен ручек е Исусовото раѓање. Христос се роди, навистина се роди. Многу сум горда и задоволна што учествувам на овој божичен ручек. И оваа година на манифестацијата се доделија орденот за носител на мирот, како и плакети пријатели на децата.